Најсиромашните ќе извисат, а најбогатите ќе добијат. Не стивнуваат реакциите откако владата го објасни процесот за поврат на ДДВ. Од него ќе се офајдат само најбогатите 5% од граѓаните, пресмета од економскиот институт Finance Think. Тие сметаат дека за едно семејство да добие максимален поврат од 28.800 денари, годишно треба да потроши околу 20.000 евра. Од друга страна пак најсиромашните домаќинства ќе вратат само 738 денари. Семејство кое нема автомобил, што троши месечно 32.670 денари, колку што изнесува минималната потрошувачка кошничка, која ја пресметува синдикатот, ќе може да очекува поврат на ДДВ од 172 евра за една година. Оваа сума може да ја достигнат само семејства со најмалку една просечна и една минимална плата. Семејствата со две минимални плати не се во можност без да се откажат од нешто да преживеат и со синдикалната потрошувачка кошничка. Според тоа, тие и најмалку ќе добијат од колачот, што се вика поврат на данокот на додадена вредност. Пресметките покажуваат дека за да се добие најголем поврат на данок, годишно треба да се троши помеѓу 17.000 и 62.000 евра. За да добие максимум поврат на данок, вкупната сума на ДДВ месечно не треба да надминува 4.000 денари. Тоа значи дека секој граѓанин треба да потроши месечно 80.000 денари за стоки и услуги, под услов сите да подлежат на повластена стапка од 5%. Четворица што работат во едно семејство треба за еден месец да потрошат 320.000 денари, годишно дури 3.840.000 денари или неверојатни 62.439 евра. Ако пак се што е купено подлежи на стапка од 18%, еден човек треба да потроши 22.222 денари месечно, четворица да потрошат скоро 89.000 денари, односно 1.066.666 денари годишно или 17.344 евра годишно. Тоа значи дека ако во едно семејство сите работат, секој треба да зема плата меѓу 360 и 1.300 евра. Ако 4 члено семејство од двајца родители со малолетни деца сака да добие максимум поврат на ДДВ, секој од родителите треба да има плата од 722 евра до 2600 евра месечно. Експертите предупредуваат дека мерката е популистичка и повратот е недостижен за мнозинството од граѓаните, бидејќи дури 75% од работниците имаат плата под државниот просек.